Очајни и невработени штипјани, сонот за Германија го плаќале по 200 евра, парите завршиле во туѓ џеп, а тие освен пуста надеж и празен паричник, од Германија не виделе ништо друго. Станува збор за петмина штипјани кои биле дел од жртвите на штипјанецот СД, стар 34 години, кој европската приказна на нашата сиромаштија им ја наплаќал скапо. Со цел да се стекнат со остварување на социјални и економски права, организирал патување на пет државјани на Република Македонија во Република Германија со патничко моторно возило Опел Зафира и при тоа им наплатувал по 200 евра од лице, со што се стекнал со противправна имотна корист од вкупно 1000 евра. Бизнисот на штипјанецот му го расипа полицијата и од денес тој е со кривична за злоупотреба на безвизниот режим. Инаку, во нелегалниот транспорт на потенцијални азиланти во земјите од Европската Унија, но и шверцот на мигранти, пред законските промени, многу граѓани од истокот видеа шанса за брзо богатење. Само за една година, жителите од регионот биле вклучени во криумчарење на 46 мигранти. Лани полицијата спречила обид за шверц на 30 мигранти, организиран од страна на штипјани и седум мигранти кои во Европа сакале да стигнат со посредство на светиниколци. Првата половина од оваа година регистрирани се две кривични дела криумчарење на мигранти, во кои се вклучени девет жители на Сирија и тројца на Свети Николе.